Ова е храбра битка. Играв со сите кецеви и џокери во ракав. Играв со мојот народ. Играв all in. Играв на сѐ или ништо. Ова го изјави премиерот пред една година. Во меѓувреме играта, односно евроинтеграциите, се прокоцкани или барем замрзнати. Сега Зоран Заев веројатно се кае што, како што самиот вели, ги искористил сите карти. Барем тоа може да се заклучи од една од неговите изјави. Пред да го направиме Преспанскиот договор, барем да ни кажеа, така? Тука е болката. Значи, тука е нефер и неправдата која што ни е донесена. Се кае или не, ќе тера до крај со играта во која беа заложени националните и државните интереси. Неполни 24 часа по оваа изјава премиерот даде нова. Ќе продолжел со имплементацијата на договорите со соседите. До крајот на месецот ќе завршела и анализата за она што е направено и што уште треба да се направи. Договорите се прво направени билатерално и тие се важни за нашата земја и за соодветната земја, дали е Бугарија и Грција. Верувам дека 100%, односно целосно, ќе ги имплементираме договорите, заради тоа што, како што реков, тоа е веќе закон. Од друга страна, самиот Преспански договор не наложува 100-процентна имплементација веднаш, односно предвидува преоден период за внатрешна употреба на новото уставно име, паралелно со отворањето на соодветното поглавје од преговорите со Европската Унија. Македонија веќе се истрча. Институциите, свидетелствата, дипломите, изводите и другите документи пред време станаа северни, а истото наскоро ќе се случи и со денарите и со униформите.